Почитувани граѓани, драги пријатели, во текот на вчерашниот ден направивме детална анализа на изборниот резултат од првиот круг. Јасно е дека тој е под очекувањата кои ги имавме и претставува силна порака за СДСМ од страна на граѓаните. Пораката е дека се потребни темелни промени и со ова ќе се зафатиме веднаш после изборите. Сакам да им се заблагодарам на сите кои досега ја дадоа поддршката. Таа ме охрабрува и силно верувам дека на парламентарните избори ќе оствариме подобар резултат. Затоа повикувам на масовна мобилизација во следните две недели. Ја разбирам разочараноста на сите наши членови и поддржувачи. Природно е да се чувствуваме обесхрабрени при ваков резултат. Но големината на еден човек не се гледа во победите, туку во поразите. Јас никогаш не се откажувам. Во најтешките моменти во мојата кариера, а такви имало многу, не сум се откажал. Уште од денес продолжуваме заедно со кандидатите на СДСМ со активностите и средбите со граѓаните. Ве повикувам да ми се придружите, да го искористиме овој момент, да се обединиме, да ги подигнеме главите и да продолжиме да работиме. Имаме шанса да покажеме дека изборот за развиена држава, полноправна членка на ЕУ, сѐ уште има голема поддршка од граѓаните. Ги повикувам сите оние поддржувачи на СДСМ кои решија во првиот круг да останат дома и да не гласаат, да излезат и да го дадат својот глас на 8 мај. Ви благодарам.